Благодарам, почитуван претседателе. Има една народна, вели: „Најјакиот отров се пакува во мали пакувања“, но вие постојано со вашите настапи се обидувате да го демантирате тоа и признавам, добро ви оди. Почитувани граѓани, два дена расправаме за историски капитален објект на Владата на Република Македонија, а тоа е националната гасификација. Претходната дискутантка и колегите од СДСМ не сакаат да го поддржат. Па бидејќи си дозволивте да ѝ кажете на претходната моја колешка дека ние, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, сме тука за да одговараме на вашите прашања, тоа е, не знам, тоа е некое ново деловничко право кое што вие си го давате. Еве, јас ќе ве запрашам и сакам да ми одговорите, да се обратам јас вака, да се обрнам за да ме слушате. Зошто не го гласате? Зошто не го гласате овој предлог закон? Кој ви го кажа ова? Дали некој друг ви го кажа ова? Чадорот ви го кажа? А? Чадорот? Некој ви кажа да не гласате? Да. Да. За разлика од претходната дискутантка и од колегите од СДСМ, почитувани граѓани, ние, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, со задоволство ќе гласаме за овој историски капитален објект, особено јас, затоа што доаѓам од Свети Николе, колешке, не од Свети Никола, преска читавте Клечовце, Свети Никола, и не го сонувам јас гасоводот, не го сонувам, туку бидејќи секој ден патувам од Свети Николе до Скопје, го гледам, се прави, не го сонувам. Мене не ми треба да сонувам нешто. Патувам и го гледам. Се прави гасоводот. И навистина сум среќна затоа што се прави, затоа што мојот град, овој гасовод фаќа, има крак до Свети Николе и затоа, почитувани мои сограѓани светиниколчани, доаѓа времето кога и ние ќе имаме гасовод и кога ќе имаме заштеда од 50% и во домаќинствата и во индустријата. А колегите од СДСМ тоа нема да го поддржат. И околу капиталните инвестиции, само ова да ви го покажам, бидејќи често милувате да зборувате дека немаме капитални инвестиции, ги познавате ли ликовите кои што се во МНТ? Благодарам, Ги познавате ли? Вашите двајца капиталци, ова е во МНТ, во капиталниот објект на ВМРО-ДПМНЕ. И тоа е добро што се таму, затоа што овој објект е за сите нас, не само за ВМРО-ДПМНЕ. Да бидеме коректни.